Сите оние кои работат во приватни компании до крајот на годинава мора да добијат и регрес за годишен одмор, во јавноста познат како К-15 исплата. Оваа година К-15 ќе изнесува, почнувајќи од минималните 9610 динари, па се до 14090 динари. Инако пресметката се прави според 40% од износот на просечната нето плата, исплатена во последното тромесечје, поточно 40% од износот на просечна бруто плата во тримесечниот период. За да се добие К-15, треба да се исполнува услобот, вработен да бил на служба во фирмата најмалку 6 месеци во календарската година за која ја добива исплатата. Право на К-15 има секој вработен еднаш во годината. Сите работодавачи кои нема да исплатат К-15 или ќе ги побараат парите назад, се соочуваат со казни во висина до 4000 евра, односно 246.000 денари.